Ме уплаши бе. Чанак, и пусти ногите. Ова куку е јадена. Ова се јадена не е. Све си кинете и јогуртка самата. Јади све тато ми си јади. И ја оде све. Зајне леле, како и варе се парбу и одмилуа се чудом пати, бала тоа ден комени. Е, јаде? Исте. Пак ти сме и варе се и исте. Јаде лесно. И пржеше на крај. А ми ја земе кога не сме кресати. Што се шо не се дезе? А иш не снима иш? И напреше овде кога ќе влезеш. Мора му ќе пошто не Усаевич.